Ова се настаните од денес. Од следната година во Охридското езеро ќе заплови уште еден голем патнички брод. Македонија има услови да прерасне во позната гастродестинација. Од денеска стапуваат на сила новите цени на Агенцијата за катастар. Привршуваат активностите поврзани со фудбалското игралиште во поранешна касарна. Израел тврди дека Хезболах користи амбулантни возила за превоз на терористи и оружје. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес по студеното утро во текот на денот имавме сончево и топло време со дневна температура од 18 степени Целзиусови. Во текот на ноќта четврток кон петок ќе преовладува претежно ведро време со појава на локална облачност и постудено. Во петок во Западна Европа, како и во поголем дел од Пиренејскиот и Апенинскиот полуостров, ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд проследени со силен ветер. Предели од Европа претежно сончево со појава на локална облачност и топло. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и топло. Во северните предели зголемена облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 16 до 24 степени. Во Македонија во петок не очекува потопло утро со благ пораст на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од -1 до 9 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе дува до умерен слаб југоисточен и југозападен ветер. Максималните дневни температури ќе достигнат од 13 до 22 степени. Во Охрид во петок по свежото утро со температура од 7 степени, во текот на денот ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и дневна температура до 17 степени. Во сабота и недела во Охрид ќе преовладува сончево и топло време. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 18, односно до 17 степени. Во понеделник претежно сончево со појава на локална облачност и топло време. Утринската температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 19 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години.
Хемиско чистење Хембој. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и навреме пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Охридската бродска флота од наредната година ќе брои 7 бродови. При краја изградбата на нов брод со досега најголем габарит со кој ќе можат да се пренесуваат 250 патници. Најголем проблем за овој брод ќе биде закотвување на пристаништата на Охридското езеро, на кој час поскоро им е неопходна реконструкција. Следната година во водите на Охридското езеро се очекува да заплови досега најголемиот патнички брод. Бродот со должина од 32 метри и тежина од околу 100 тони се гради веќе 5 години и во моментов привршува изработката на челичната конструкција. Собствениците најавуваат современ пловен објект со капацитет за превоз на 250 патници, безбеден и стабилен бидејќи лежи на 2 трупа. Проектот е на еден инженер нормално, по наши нарачки. На еден инженер Александар Ѓорѓевиќ од Белград. Меѓутоа под надзор на Биро Веритас, француска компанија, кој што го има одобрено тој проект и кој што го контролира тој проект во текот на изградбата. И ги задоволува сите стандарди. Тој ќе биде према условите кои што се во Охридското езеро, значи длабина на газење, растојание, стабилноста е првенствено и второ е брзината. Ова ќе е најмодерното нешто во Охридско езеро. Ваков брод не е направен до сега ни на Сава, ни на Дунав, ни во Хрватска, ни во Србија, како патнички брод. Со овие димензии. Најголем проблем за толку габаритен брод ќе биде закотвување на пристаништата, кои според капитанот на брод Гилевски се во многу лоша состојба.
Сегашниве пристаништа е катастрофално, значи се паркираме брод на брод на брод, па преку 3 брода товараме луѓе, па некој ќе помисли со некој, па ќе направи бран, па стари луѓе товараме, истовараме. Катастрофално е. Охридските бродари се надеваат дека ќе се реализира најавата од Министерството за транспорт и врски за решавање на проблемот со пристаништата на Охридското езеро. Дотогаш ќе се снаоѓаме, вели капетанот Гилевски. Ќе го сидриме овој бака најголемиот брод, затоа што Охридското пристаниште не е безбедно за овој габарит на бродови. Ќе се снаоѓаме, по едноставно кажано. Меѓутоа, треба да се, ако државата, Република Македонија, реши да инвестира во туризмот, значи без пристаништа, дали Охрид, дали Свети Наум, дали Струга, значи нема шанси да одиме во развој на туризмот. На Охридското езеро пловат 6 патнички бродови со капацитет до 150 патници. Бродските крстарења се една од најатрактивните туристички понуди на Охрид. Интензивно да се развива гастротуризам. Нашата земја треба да привлекува туристи со вкусната, традиционална и здрава храна. Треба да се работи на креирање на гастрономска приказна од оброци и производи подготвени по традиционалните вековни рецепти. Нашата земја треба да се стреми да прирасне во позната гастродестинација, да се привлекуваат гости со вкусната традиционална, но и здрава храна. Треба да се работи на креирање на гастрономска приказна од оброци и производи подготвени по традиционалните вековни рецепти и не само да се нудат и промовираат, туку и да се брендираат македонските локални специјалитети. Ние треба да се специализираме токму на нашето и дека треба да го брендираме нашето. Начинот до како значи да создадете и свој специјалитет, како да вашиот ресторан, иако е можеби од типот и селско домаќинство или етно ресторан или гостилница, и сршта на Македонија е токму и во етно рестораните и во етно туризмот, каде што секој ден туриста кога ќе дојде сака да ја слушне нашата историја, да ја проба нашата историја, нели? Преку неа да ја почувствува Македонија. Брендирањето на локалните производи и македонските специјалитети е идентитет и можност за промоција на уникатните гастрономски деликатеси на земјава широм светот. Како да дојдете до свој сопствен бренд во ресторанот, користејќи ги исклучиво домашните продукти, локалните продукти, од каде што потекнуваме. Македонија има многу ресурси, имаме многу полиња со кои што треба да се браниме во светот, да се браниме условно кажано, да го чуваме, негуваме нашето и да работиме на иднината. Со брендирањето на македонските производи, ајвар, пинџур, маџун, сладко, мед, пити, зелници и вкусните готвени специјалитети ќе се гради препознатлива гастродестинација. Агенцијата за промоција на туризмот лани изработи илустрирана гастрономска карта на која што се мапирани регионите со традиционална подготовка на македонски јадења. Идејата е патниците да доаѓаат на гурманска тура низ земјава и да уживаат во регионалните вкусови. Од денес стапуваат на сила новите цени на услугите на Агенцијата за катастар на недвижности, намалени и до 75%. До сега граѓаните при купопродажба на стан и паркинг простор за 4 имотни листови плаќаа вкупно 5000 денари. Со новите промени, таа услуга ќе чини само 1250 денари, без разлика на бројот на имотни листови по правен основ во една катастарска општина. Од денес стапуваат на сила новите намалени цени за голем дел од услугите на Агенцијата за катастар на недвижности. Минатата недела во Службен весник беа објавени измените и дополнувањата на тарифниците со кои се врши промена и намалување на цените на најкористените услуги на агенцијата за дури 75%. Досега граѓаните при купопродажба на стан и паркинг простор плаќаа за 4 имотни листови вкупно 5000 денари. Со новите промени таа услуга ќе чини само 1250 денари, без разлика на бројот на имотни листови по правен основ во една катастарска општина. Ова представува намалување
намалување за цели 75%. Дополнително со ова намалување се опфатени и наследните решенија и договорите за дар, каде од сега ќе се наплаќа по правен основ во една катастарска општина во износ од 1250 денари, а не како досега за секој имотен лист по 1250 денари. Новината, која заедно со председателот на владата Христијан Мицкоски ја најавивме пред околу 2 месеци, од денес стапува на сила. Со ова ги исполнуваме нашите ветувања за пониски цени на голем дел од услугите на агенцијата, потврдувајќи дека граѓаните и Македонија се наш приоритет. Благодарност до владата која даде поддршка и го прифати нашиот предлог, изјави директорот на агенцијата за катастар на недвижности Иван Живковски. Тој додаде дека со намалувањето на цените се завршува процес на кој активно се работеше во изминатите 2 месеци. Во следниот период фокусот ќе биде ставен на дигитализацијата на катастарот, со цел услугите да бидат уште подостапни за граѓаните и правните лица. Ротари клубот Охрид ќе го одбележи светскиот ден на борба против детската парализа. Во кафе бар Су, денес 24 октомври, со почеток од 19 часот и 30 минути, Ротари клубот Охрид ќе го одбележи светскиот ден на борбата против детската парализа со неформално дружење и делење на флаери на присутните, како би се покренала свеста за борбата против оваа болест. Настанот е од отворен карактер, каде представници на клубот во дел од објектот ќе ги запознаат присутните за нивните активности. Влезот е слободен за сите, како и секоја друга вечер. Уште повеќе што ги покануваме сите кои се во можност да дојдат и да присуствуваат, како би ја изразиле нивната поддршка со нивното присуство, велат од Ротари клуб Охрид. Викендов во тенискиот клуб Југ Скопје се одржа мастерс турнирот во тенис за најдобрите 8 јуниори и јуниорки до 18 години од државава. На мастерс турнирот одличен пласман оствари охриѓанката Ана Стојановска од тенискиот клуб Охрид, која го освои одличното второ место. Веднаш потоа од 22 до 24 октомври во тенискиот клуб Југ Скопје се одржа и мастерс турнирот за најдобрите 8 мажи и жени, каде 17 годишната Ана Стојановска исто така оствари добар резултат, пласирајќи се на 5-тото место. Привршуваат активностите поврзани со фудбалското игралиште во поранешна касарна, информираат од јавното предпријатие Билјанини извори. Ова многу значајно спортско игралиште, посебно за жителите на тој дел од градот, кој децении беше запоставено и напуштено, ќе добие нов лик и за брзо сите фудбалски клубови и школи ќе можат да го користат. Со предвидените активности, јавното предпријатие Билјанини извори, со поддршка на општина Охрид, реализираше неколку припремни и земјини работи, ископ на канали, како и инсталација на современ систем на наводнување. Од предпријатието упатуваат апел до граѓаните кои се движат во близина на фудбалското игралиште да бидат внимателни, бидејќи се уште не се завршени сите предвидени активности. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Долниот дом на Рускиот парламент, Државната дума, денеска го ратификуваше договорот за партнерство меѓу Русија и Северна Кореја. Според документот, доколку една од страните биде подложена на вооружен напад, другата веднаш ќе и пружи војна и друга помош. Рускиот председател Владимир Путин и севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун го потпишаа пактот за време на посетата на Путин на Пјонгјанг во јуни. Русија и Северна Кореја ја зајакнаа соработката од почетокот на војната во Украина. Јужна Кореја и Украина предупредија дека контингентот севернокорејски војници е испратен во Русија да се бори од страната на Москва на боиштата во источна Украина. Според Вашингтон, најмалку 3000 севернокорејски војници биле транспортирани со брод во источниот руски град Владивосток до средината на октомври. Ако овие војници учествуваат на страната на Москва во војната против Украина, тоа ќе биде многу сериозен проблем и ќе има потенцијални последици, најави американскиот секретар за одбрана Лојд Остин. Москва и Пјонгјанг пак ги отфрлаат тврдењата на Вашингтон и Сеул. Северна Кореја денеска продолжи да испраќа балони полни со ѓубре кон Јужна Кореја, при што 20 такви балони преминаа во Јужна Кореја, соопшти јужнокорејската војска. Во поширокото подрачје на Сеул, началниците на Здружениот штаб соопштија дека откриле 10 пакети ѓубре со пропагандни летоци од последното лансирање. По извршената анализа не биле пронајдени опасни материи. Пјонгјанг почна да лансира илјадници балони полни со ѓубре кон крајот на мај како одмазда за пропагандните летоци против
против Северна Кореја, испратени од јужнокорејски активисти. Последното лансирање на вакви балони беше во саботата. Како одговор на севернокорејските балони, јужнокорејската војска од јули наваму преку звучници долж границата секојдневно критикува антисевернокорејски пропагандни преноси. Израелската војска тврди дека либанската група Хезболах користи амбулантни возила за транспорт на терористи и оружје и предупредува дека Израел ќе ги таргетира возилата без оглед на нивниот тип. Не наведувајќи докази за ова тврдење, портпаролот на израелската армија Авихај Андрае издаде изјава на арапски во која изјави дека Израел ги повикува медицинските тимови да избегнуваат контакт со елементи на Хезболах и да не соработуваат со нив, пишува Guardian. Во соопштението израелската армија повторно им нареди на граѓаните на Либан да избегнуваат движење кон југот на земјата. Либанската влада објави дека 1,2 милиони луѓе се раселени од своите домови поради ескалацијата на борбите и израелските воздушни напади врз земјата. Десетици илјади израелци исто така мораа да ги напуштат своите домови на северот на Израел поради континуираниот ракетен истрел врз Израел од јужен Либан. Тропската бура Трами уби најмалку 26 луѓе, а повеќе од 150.000 принуди да ги напуштат своите домови на Филипините, соопштија утринава властите откако невремето го зафати североисточниот брег на архипелагот. Трами, локално познат како Кристине, донесе силен дожд на главниот остров Лузон, предизвикувајќи големи поплави и лизгање на земјиштето. Со максимална брзина на ветрот од над 95 км на час, бурата се движи кон запад кон јужното Кинеско море, соопшти Државната метеоролошка агенција. Во некои северни провинции има предупредување за обилни до интензивни врнежи од дожд, поплави, лизгање на земјиштето и невреме. Владата нареди затворање на бизниси и училишта во пресрет на силен дожд и поплави, а поради невремето се откажани авионските летови низ земјата. Повеќе од 163.000 луѓе се засолниле во центрите за евакуација. Вчера попладне во фабриката на Тојота во Болоња се случила силна експлозија при што загинале двајца, а биле повредени уште неколку работници. Компанијата, која се наоѓа во областа Борго Панигале на периферијата на градот, е една од најважните во индустрискиот кварт на Болоња. Според првичните информации, експлозијата најверојатно била предизвикана од дефект на компресорот и предизвикала уривање на дел од магазинот. Градоначалникот на Болоња изјавил дека оваа трагедија е уште една во низата несреќи на работно место, апелирајќи на потреба од поголема безбедност и заштита на работниците. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!